Рускиот председател Владимир Путин нареди итна мобилизација на 300.000 резервисти со цел да се зголеми бројот на војници во војната со Украина. Портпаролот Дмитрий Песков соопшти дека руската влада многу скоро ќе објави кои категории граѓани ќе бидат ослободени од мобилизација. Мобилизацијата започнува денеска. Путин нагласи дека нема друг избор после сите закани и притисок од Западот. Во својата агресивна антируска политика Западот ја премина секоја линија. Слушаме постојани закани против нашата земја и нашиот народ. Некои неодговорни политичари на Запад не зборуваат само за испорака на оружје со долг дострел за Украина и ракетни системи кои би овозможиле Киев да го нападне Крим и други руски региони. Во однос на обвинувањата од Западот дека Русија ќе искористи најсовремени оружја со кои може да се предизвикаат огромни штети, Путин изјави дека такво оружје би употребиле само доколку Русија биде загрозена. Што наша страна также располагает различни. Сакам да ги потсетам оние кои се дозволуваат такви изјави за Русија дека и нашата земја има разновидни оружја за уништување, а во некои области дури и помодерни од оние во земјите на НАТО. Иако територијалниот интегритет на нашата земја е загрозен, ние без прашање ќе ги искористиме сите средства што ни се на располагање за да ги заштитиме Русија и нашиот народ. Жестоки реакции во светот после објавата на Путин дека во Русија ќе има делумна мобилизација со цел да се зголеми бројот на војници во агресијата во Украина, и папата Францис го осуди потегот на Русија. Тој изјави дека Украина е маченик, откако Владимир Путин потврди дека денеска ќе бидат мобилизирани руски резерви. Папата не ги именуваше Путин или Русија, но го осуди дивјаштвото, монстрозноста и тортурата што се случуваат во Украина. Сепак, Украина не е загрижена за ваквите вести што стигна од Москва. Советникот на шефот на украинскиот председател Михајло Подолјак го коментираше потегот на Владимир Путин. 210-тиот ден од тридневната војна. Русите кои бараа уништување на Украина на крајот добија прво мобилизација, второ затворени граници, блокирање на банкарски сметки, трето затвор за дезертерство. Се уште е според планот, нели? Животот има одлична смисла за хумор. Украинскиот председател Володимир Зеленски синоќа повеста од Москва смирено искоментира дека позициите на Украина не се менуваат поради вревата или најавите од некои страни, и дека неговата земја има целосна подршка од нивните партнери. После најавата за мобилизација настана хаос во Русија. Билетите за летови во еден правец од Русија до Турција се распродадени за денеска и во текот на викендот, неколку часа пред да започне делумната мобилизација на руските вооружени сили.